Ние од веќе неколку години наназад во процесот на мониторингот на јавни набавки укажуваме дека Законот за јавни набавки на Република Македонија е единствениот кој нема казнени одредби и во функција на аргументирање на овој наш став во кварталниот извештај сега изработивме една компаративна анализа на законодавството во сферата на јавните набавки на Македонија и на други осум земји од Европа. И повторно дојдовме до констатацијата дека сме единствените кои немаат прекршочни санкции за институциите кога нема да ги почитуваат одредбите од Законот за јавни набавки и апсолутно сметаме дека е потребно да се направат и да се вградат такви казнени одредби со цел да се засили дисциплината во трошењето на јавните пари, бидејќи ние низ мониторингот постојано укажуваме дека институциите често пати, значи, не ги почитуваат оние одредби кои се задолжени да ги почитуваат согласно Законот за јавни набавки, на тоа конечно треба да му се стави крај. Проблемот е многу кај нас подлабок, со фактот дека секој тендер кај нас мора да заврши со електронска аукција. За жал, имаме впечаток дека институциите, настојувајќи да ја избегнат електронската аукција, поставуваат премногу високи критериуми кои фирмите треба да ги исполнат за да можат да учествуваат на тендерот и од тука свесно ја лимитираат конкуренцијата, па доаѓаме до ситуација, еве, како ова што ја констатираме, дека во првите три месеци од годинава на секој четврт тендер се јавила по само една фирма, а на останатата четвртина имало максимум две фирми.